Падна договор по дводневните тешки преговори на челниците на земите членки на Европската унија за воведување на шестиот пакет санкции за Русија. Високиот представник за надворешна политика на унијата Жозе Борел потврди дека новите мерки ќе придонесат за намалување на повеќе од две третини од увозот на руска нафта до крајот на годинава по морски пат, што, како што вели, директно ќе влијае на количината, но и на цената по која Русија ја нуди суровината во странство. Certainly we cannot prevent Russia to sell their oil to someone else. We are not so powerful, but we are the most important client for Russia. They will have to look for another one, and certainly they will have to decrease the price. The purpose is for the Russians to get less resources, less financial resources to feed in the war machine, and this certainly will happen. Потврда пристигна и од председателот на Европскиот Совет Шарл Мишел, кој кажа дека на овој начин се прави максимален притисок врз Русија за ставање крај на војната во Украина. Унгарскиот премиер Виктор Орбан, кој неколкупати во минатото се противеше на идејата за воведување ембарго, по средбата, кажа дека е задоволен од договорот, бидејќи неговата земја ќе биде иземена од забраната за увоз. Постигнат е договор, Унгарија е иземена од ембаргото за нафта. Унгарските семејства можат мирно да спијат вечерва. Ја спречивме идејата од која се креваат влакна на главата. Унгарците можат мирно да спијат во своите кревети заштитени од скапите трошоци за гориво и грејење, што ембаргото ќе значи за остатокот од Европа. По објавувањето на одлуката, експресна реакција пристигна од Москва. Оттаму велат, Русија ќе најде други увозници и воедно го искритикуваа начинот на размислување на челниците на Европската унија, кои според нив покажува дека унијата не е во добра форма. Откако пред неколку недели Финска остана без руски газ, компанијата Газпром објави дека од денеска прекинува со испорака на газ во Холандија, откако увозникот Газтера одбил да се согласи со барањата на Москва за плаќање во рубли.